Ај, добро вечер. Сатот е 3 минути. 3 сатот и 6 минути и сме во Хотел Континентал и снимаме спот за пајак. Она за љубов сѐ би дала, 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 но љубов не е тоа што го сонува од мала. Губи чувства, бара мир, зависна од допамин. Не, не сака да биде сама. И ваја ми прави некој gang sign свртина, така види. Добро вечер. Ти, тебе не ти е својствено си толку касно буден. Ова ви за мене е премногу касно време. Што правевме денеска, кажи? Кажи дека снимавме уште нешто. Снимивме еден спот онаму, сега идеме на вториот спот. Еден спот таму. Да. Се снима албум за пајак и е турбо сега последниве неколку дена. Ние имаме чест да работиме два спота, од кои ова е едниот, и сега работиме на скалите во Континентал, така да се надевам дека ќе ви се допадне видео, стиснете лајк, стиснете сабскрајб. Шер. Шер, може шер, може све. Миланче, дојди вамо, што местиме, кажи? Значи вака, местиме свет. И тоа местиме спотлајт, не го горе, види како бие. Од таму пука еден спотлајт, од другата страна пука едно друго светло со софтбокс. Ова е Кристијан. И нив треба да испукаме два-три мастери, уствари, за спотот што го снимаме. Спотот ни се базира повеќе на приказна, ова се само мастери што ќе идат кратко во спотот, така да нема многу работи, имаме сат време работа. Дојди, дојди вамо, дојди вамо, дојди вамо. Чекај, јас да прашам, каков бурек сакате да јадете? Со бурек. Со месо? Може со месо. Со сирење. Кико, ти? Кој јаде бурек со сирење, брат? Тоа бе. Е, бурек. Со стек и павлака, брат. Стек и павлака само. Во 3 сабајле ако јадам со месо, брат, значи тоа е О, како се чувствуваш? Топ. Ти како се чувствуваш? Многу убаво, одморен. Се спие. Ајде да работиме. Спремен си? Брат, 3:10. Добро е, шо е. Младо дете си ти, можеш, ја не можам, стар сум више. Да, сум го обавезал. Расположен, се окей? Да, да. Може да почне? Еве те чекам. Ај. Ајде да работи. Миланче, малце олади го и појаче го малце, пошто ја менде овдека ради Гоце. Добро. Е, овака сме окей. Камера иде. Ајде, акција. Знае колку вреди, вика можам сама. Добро знае дека тоа и е слаба страна. Од проблеми бега, во нив така лесно влага. Во себе не, но лесно. Браво. Ајде се. Ти, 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 со темни очи што крие немири. Во темни ноќи од Браво. свемири. Сама со себе пак се бориш ти, губиш емоции. Она за љубов сѐ би дала, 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 но љубов не е тоа што го сонува од мала. Губи чувства, бара мир, зависна од допамин. Не, не сака да биде сама. Стоп, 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 стоп. Два збора не погоди од цел верс. Снимаме втор ден спотот на пајак, сега сме во стрит паб на центар и тука правиме журка, диско, рейв. Диско треба да биде. Да, ако ова изгледа сега на диско, не знам, тоа на камера ќе видиме кај нас. А во моментов има надвор 20 статисти што чекаат да почнеме, а ја и Крајчо се заебаваме и си правиме влог. Пред да почнеме, што треба да направиме? Не заборавајте да Like, share, subscribe. Е, така. И кликнете на звончето за notification батана да не пропуштите следно видео. И станете мембер на каналот со кликање на join копчето. Значи, јас сега како искусен спотџија, тоест статист во спотови, ми рекоа сите дека Стеди бил многу брз, многу ефикасен и експедитивен во својата работа, се прави дека не ме гледа сега моментално. Ми излажале, значи, рекле дека брзо се завршува се, за разлика од некои други луѓе. Си бил еден диџ во Америка и му се родило дете и го прашале како ќе се вика детето. И знаете како се викало? Ерик. Симче пушта музика на Bluetooth. Unknown device, принтер има некој. На принтер врзи се. Дојдете ваму сите, само пазете сега на сте. Сори, многу луѓе сме се собрале, брат, вака интересно мало. Абе, не ве спремам за војна. Значи, само цигари не треба да видам во спот. Ајкосот да се тргне. Такви работи не сме да имаме и сите треба да се опуштиме и да си направиме журка. Сите ќе ве распоредам околу со тоа што девојки ми требаат во средина, машките нека бидат понадворешно. Не гледате према камера никој, сите си се гледате меѓу себе, горе погледи насмеани, најако ви е на свет, журка ви е и најако на свет. Знам дека не ви е сега во моментов најако, ама може да глумиме малце кратко, окей? Ајде се наместиме, вие две на средина, девојки околу нив, овој дел, брат, нема да го снимаме, така да боле навака да се турнеме, да се стиснеме. Сега ќе ви задимо малце тука. А, прегоре дим машина. Може да влеземе уште малку повнатре за светло бело да паѓа на тебе, точно? Е, тука, одлично. Многу е топло, брат, ово. Се надевам дека некој нема ни падне сега. Симче, добар си позади? Стоп. Дечки, ајде акција, Симче, пушти ја. Со темни очи што кријат во темни Ана Марија на кај нас малку, Ана Марија? Ана Марија само заврти се, е така, добре, е така. Се бориш ти, губиш емоции. Брат, многу ме јако на крајче, гледај. За љубов се би дала, дала. Кренете раце, дечки, позади. Колку го испотил Ронинот. Браво, Креш. Овој ти е кадарот. Овој ти е кадарот. Гледај сега контра која чувам, кој ќе пукне се. Знам, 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 знам. Е. И гледај се на крај, гледаш, ги имам поблиску. Само климата ми се гледа, тоа ми смета. Добро, сум оптиката, нема ништо да имаш проблем, така. Да, и сега, ево овој кадар. Е, овој, да. Не е лошо. Што гледаш? Ништо. Све видим, сунце не видим. Еден од статистите сака да каже брз виц. Ајде, може. Шо вика газда на кафич кога ќе му се паркира кола пред кафич? Пајак. Уа, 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 штурци, бре. Ај кажи наш акција слушат. Акција. Нека има малце флерт. Флерт нека има малце. Е, тоа, тој вирал, браво. Браво, тоа е тоа, крајче. Многу јако, крајче работи, ја играм. Пардони. Мора да го глумиме. Ти па ставаш рака во џеп, ваѓаш од џеп, пушташ рака, ние од долу ја снимаме нејзината реакција вака, зема, оди на кај уста, со тоа завршуваме. Така го снимаме на неколку кратки сцени. Може така да направиме? Дечки, вие пак си се журкате позади, ти уште не си со неа сега. Направите ја гужвата тука. Знае колку вреди, вика можам сама. Добро знае дека тоа и е слаба страна. Од проблеми бега, во нив така лесно влага. Во себе не, но лесно верува во лага. Значи, кажи на камерата што Сега правиме. ќе лепиме car mount и се надеваме дека нема да падне камера. Ако падне? Ако падне, бегаме за Куманово. Па види што направиле. Гле, градежна работа. Крајче треба вози е сега упарпан. Мисли дека ќе му дојде полиција, дека ќе го запре заради ова. Брат, ова не се ни гледа реално, а не полиција да му дојде за ова. Ова помаранџесто, не. Не, а колку сакам да му фукнат казна и да му речем на крајче јеби га. Миланче, колку казна може да му фукнат? Ситно нешто, 2-3 илјади евра. Е па добро, што се 2-3 илјади евра. И тука веќе може да приметите дека немаме behind the scenes од тој момент, ама го имаме крајче кај што ги вози и му е страшно многу незгодно, а позади се дешаваат 300 глупости, а се гледа дека и нив двајца позади им е исто така незгодно, за тоа сум јас крив. На кратко го пуштаме ова и продолжуваме од следната сцена, а тоа е стан. Завршивме со сцената што се снимаше во кола, сега дојдовме во стан, малку сме многу луѓе на метар квадратен. Треба да снимиме овдека една сцена кај што влагаат тие двајца во станот и после тоа треба да снимаме утрото. Сега за да го завршиме тоа, направивме све да ни биде црвено, биде малку секси, како Миланче секси да биде. Кажи два збора за камера. Испукамон бре јаска. Коските. Дојде Христијан со Иван, дојде. Здраво, Иван. Христијан, Иван. А име? Стефан Милови. Стефанчин. Како ја завршивте песната? Добро. Но си умор. Сеньор Иван, како сте? Кој снима behind the scenes камерата, кажете два збора. Ево, еве сме у црвената соба. Има да биде секси. Брат. Која на сликата на Инстаграм што е тоа, тоа кринџот со раката која се држите? Тоа. Камера иде. Ајде, акција. Топ. Да го види. Многу време се чекате таму. Треба си малце по Ша, побрзо. Да те мавне на агресија, брат, сега, на најако. И ти треба да си по хепи. Треба да сум секси или хепи? Секси хепи. Само треба да е фактички малку побрзо и да нема овде многу чекање, да не заглавуваш, брат, тука, се облакаш, трескаш дури, брат. Од овде натака немаме официјален behind the scenes, но уживајте во кадрите што ви ги пуштам да видите како се се сними. Уми мати вино, љуби силно пати тивко. Кога ноќ е бела, утро сиво паѓа ниско. Во глава галама ќе сокрие трага. Бара нирвана во темната страна. А ти, а ти, а ти, со темни очи што кријат немири. Во темни ноќи од туѓи свемири. Сама со себе пак се бориш ти, губиш емоции. Миланче? Сними крупно. Ајде да видиме што вика. Светло има добро. Спие, нема светло, ама не треба. Ајде, на здравје. Ама што се буниш? Толку трае behind the scenes, толку снимавме, толку имавме сила, не фати многу касно, не можеме сите да седиме на терен само за behind the scenes. Ја прв пат завршувам behind the scenes од дома и искрено се надевам дека ви се допадна. Фала ви на сите што гледавте, не заборавајте да кликнете лајк, да кликнете subscribe, да го кликнете тоа ѕвончето и да не поддржите со кликање на join, да бидете мембери на овој канал. Фала ви уште еднаш на сите што гледавте, очекувајте нови behind the scenes-ови заради тоа што се снимаат нови спотови и се гледаме во некој следен BTS. Ајде, чао!